Ако сте студент со барем А1 ниво, односно основно познавање на германскиот јазик, имате жилба за зимска работа во Германија. Слушајте добро. Предстојната зима може да биде посебно интересна и незаборавна ако изберете да се дружите со ЕЛС агенцијата за привремени вработувања во соработка со Друштво за посредништво и услуги ЕЛС Венерас. Штом сте расположени за нова професионална авантура, ЕЛС Венерас има одлична понуда за вас. Со прифаќање на оваа понуда имате двојна шанса, одлично да заработите во Сојузна Република Германија за време на зимскиот период, но и да се запознаете одблизу и со убавините, културата и начинот на живење во оваа земја. Ова значи дека новата година ќе ви донесе нова шанса. Стартувајќи на 1 јануари, цели 75 или 90 дена, ќе можете да уживате во комплетниот сервис, вработување, сместување и превоз до лице и место со представник од агенцијата. ЕЛС Венерас може да биде вашиот посредник за директно интервју и запознавање со германски работодавачи во просториите на агенцијата кои што се наоѓаат на улица Рајко Жинзифов број 30 Скопје, зад универзална сала. Ако имате познавање од германски јазик или веќе имате искуство и сте биле дел од праксата, односно сте работеле во Бургер Кинг и аплицирате до 9 октомври, целокупниот процес за вработување и превоз го спонзорира работодавецот и агенцијата. ЕЛС група е лиценцирана агенција за посредување при вработување и заедно со ЕЛС Венерас постојат 7 години. Лиценцата е издадена од Министерството за труд и социјална политика. Посебно актуелно оваа сезона е тоа што на 10.10.2018 година во Скопје ќе доаѓаат работодавачи од светски познатиот бренд Бургер Кинг за да ја презентираат програмата за вработување зимска-летна. Работните позиции се одредуваат при самата проверка на јазикот, односно во текот на интервјуто за работа. За останатите, односно оние кои што ќе аплицираат до почетокот на декември, трошокот за организацијски процес сместување плюс превоз е нивни и изнесува околу 400 до 500 евра, а вработувањата се бесплатни. За време на зимската пракса, заработката е 9,05 евра по час, а месечниот данок е минимален, од 70 до 150 евра, во зависност од тоа колку часа месечно ќе работите. Вообичаено по договор е минимум 160 работни часа месечно, а има и вредни студенти кои работат достигнуваат и по 200 и повеќе часа месечно. Како да аплицирате? Аплицирате со испраќање на следниве документи и назнака «Зимска пракса 2019» на имејл во зависност во која филијала ќе аплицирате. Биографија на германски јазик со прикачена фотографија, скениран пасош, пополнета апликација која се наоѓа на нашата веб страна elsgroup.mk во делот за апликации. А пак на веб страницата elsgroup.mk во делот контакт можете да ги најдете мејловите за каде треба да ја пратите апликацијата, филијала Штип, штип.venerus@elsgroup.mk, филијала Скопје, skopje.office@elsgroup.mk.